Prašenje to na ustavna žalba, tužba, inicijativa, kako sakate da ja imenuvate, je nešto za koje što po dolgo vreme, во последно време се зборува. И очигледно беше дека државата на некој начин преку владата има намера некакви промени тука да прави. Од друга страна, Македонија е единствена земја во регионот која што овој институт е многу малце присутен во работата на Уставниот суд. И покрај тоа што иако нема некое посебно име, уставна жалба, тужба, сепак и до ден денеска и граѓаните, а и судиите можеле да постапуваат по барањата кои што се однесуваат за утврдување на евентуална повреда на човековите права. Уставната тужба и во регионот и малце пошироко највеќе се практикува и се применува токму во полето на човековите права. И затоа велам дека и до сега тоа што на некој начин давало можност, можело да биде применувано, меѓутоа за жал во многу ретки случаи од една страна, а од друга страна и тамо каде што судот постапуваше, скоро да нема одлука каде што е утврдена повреда на човековите права. Ако на некој начин воведување ново институт доведе до поголема ангажираност на Уставниот суд, доведе до нешто што покажува дека Европската конвенција за човекови права директно ќе се имплементира во дадените ситуации, јас тоа го поздравувам и сметам дека Македонија, која што го подпиша протоколот 14 е во обврска, ефективно да го применува тој субсидиарен принцип, кој што предпоставува примена на Европската конвенција, значи праксата на Европскиот суд за човекови права, директно на ситуациите кои што се врзани за интервенцијата во некое право на поединците, правните лица и сите кои што на некој начин се засегнати. Како ќе оди и каков е концептот на предлагачот се уште мислам дека е рано да се зборува. Има можности и да биде само некоја козметика, што секако дека не би се сложила. Ако веќе се прават некои такви големи уставни промени, треба стварно да се направат во рамките на ефикасен правен лек. Не само да се воведе како лек, не само некој да добива поени, туку напротив, да биде нешто што ќе допринесе за не само примена на Европската конвенција, туку реализација на она што значи гаранција и заштита на човековите права. Значи, регрупирање или реорганизирање на судскиот совет е потребно. Меѓутоа и тука ќе кажам дека доколку на висина политиката не ги тргне рацете од судството, каков да е и судскиот совет, нема да може да врши улогата која што му е дадена со устав. Апсолутно е потребно да има повеќе судии, меѓутоа, многу големо е прашањето кои се тие судии кои што ќе бидат избрани и кои што ќе бидат во тој судски совет. Ние сме свесни и треба сите и предлагачите да бидат свесни дека судството како власт е многу критикувано, не само од странските, да кажам, оценувачи, туку и во самата држава. Скоро да нема човек кој што може да каже дека е задоволен со независноста и непристрасноста на судството. Ја само би напомнала дека еве веќе има 6 предмети пред Европскиот суд за човекови права, каде што токму судиите се тие кои што биле разрешени од одредени причини
И кој што смета дека таквата постапка не била во ред. Судската власт не може да биде власт која што ќе ги трпи влијанијата од другите две власти. И она што никогаш досега не било, тоа е таквото влијание е присутно не само во смисла на квантитетот, меѓутоа и во смисла на квалитетот. Она што представува промена на составот на судскиот совет, покрај бројот на судиите, кој што треба да биде зголемен, и на тоа укажува уште порано. Меѓу другото, промените во Хрватска токму одеа на таа линија и дури одредени, да речам, експертски наоѓања од страна на одредени хрватски колеги укажуваа на тоа дека бројот на судиите во судскиот совет треба да се зголеми. Значи, бројот на судиите во судскиот совет апсолутно треба да се зголеми, меѓутоа, она што е другиот дел на судскиот совет, истакнатите правници, исто така треба да се обрне внимание на кој начин таја категорија се имплементира во тој судски совет. Бројот на судиите во судскиот совет треба да се зголеми за да биде помал притисокот врз нив, а знаеме дека Македонија во принцип има поголем број судии просечно отколку во Европа според бројот на граѓани. Значи, меѓународниот стандард е повеќе на линија дека треба да биде вклучена судската фела во делот на изборот, во делот на разрешувањето, дисциплинската постапка и така натаму. Затоа се смета дека присуството на судиите на некој начин ќе обезбеди поголема независност, поголема непристрасност, заради тоа што тие знаат што е тоа на некој начин судска работа. Ја не велам дека другите членови не знаат, меѓутоа овие се од праксата, овие се од внатре. Кај нас е проблем што се случува дека тие луѓе кои ќе влезат во судскиот совет, тие забораваат на судската професија. Затоа јас сметав и во неколку наврати предлагав да се смени начинот не само на избор, да се смени и самата позиција на судскиот совет. Луѓето, членовите во судскиот совет, кои што се од фелата на судиите, да не престанат да обавуваат судската функција, напротив, да продолжат да обавуваат, а во исто време и да бидат членови на судскиот совет и да одлучуваат за оние работи за кои што сега одлучуваат. Не знам колку се сеќавате до предизвестно време, на некој начин се зборуваше, пошто членовите на судскиот совет немаат многу работа во делот на изборот, се впуштиле во делот на покренување дисциплински постапки и така натаму. Јас тоа не ни сакам да го прифатам како размислување, меѓутоа факт е дека од која ќе се изврши избор, понатаму следењето само на работата на судиите, па ако сакате и самиот избор, и разрешувањето, и дисциплинските постапки, тоа се работи кои што можат да се водат паралелно. И да биде судија, и да работи во судскиот совет. На тој начин, врската помеѓу судството и обавување на судската професија, и овој дел што значи активност во судскиот совет, нема да биде прекинат. Кај нас членовите на судскиот совет некако размислуваат дека после тоа прашање е дали ќе можат да се вратат или нема да се вратат во судството. Во Словенија ваквата пракса на некој начин покажа позитивни резултати. Значи, прашање е на организација, како ќе се организира тоа, судиите нема да можат секако да работат полно работно време, меѓутоа ќе има начин на распоредување кое што би одговарало на извршување на функцијата судија и член на судскиот совет.
Истото и за професори од правен факултет, за кој што сметам дека треба да бидат членови, не може да биде истакнат правник, човек кој што има завршено пред неполни 3-4 години, и да биде истакнат правник некој кој што никој не го познава во Македонија. Македонија е мала држава, се знаат, да речам, луѓето кои што се некоја еминентна основа во делот на правната наука, и зошто професорите да не бидат дел од судскиот совет или некои други истакнати правници, меѓутоа навистина истакнати правници. Како што и самата рековте, голема е недоверба во судскиот систем во Македонија, самите граѓани, големи се критиките и од меѓународните представници и релевантните институции. Премиерот во најавите за реформи, за уставните промени во делот на судскиот систем, искажа и очекување дека тоа ќе допринесе за помал број на тужби во Страсбург. Дали со тоа признава дека Македонија во моментов не е баш држава која пружа право на своите граѓани? Па мислам дека неговото размислување во овој дел во врска со бројот на тужбите пред Страсбург, јас со друг аспект би го третирала и би го гледала. Примената на субсидиарниот принцип е точно дека треба да донесе до намалување на бројот на предметите пред Европскиот суд за човекови права. Меѓутоа, примената на тој принцип предпоставува и бара примена на судската пракса на Европскиот суд за човекови права во националното право раздавање. Значи, домашните судови да ја применуваат Европската конвенција. За жал, во Македонија многу малку се применува директно праксата на Европскиот суд. Напредок има. Јас сеќавам во почетокот, кога зборував дека треба да се применува праксата на Европскиот суд за човекови права, реакциите беа дека македонскиот правен систем не дозволува таков дуализам, нашите закони мора прво да бидат применети и уставот, да се стави на страна праксата на Европскиот суд. Сега веќе тоа мислење го нема како мислење, меѓутоа во пракса е голем проблем. Еве, јас ќе ви кажам дека има доста голем број на предмети каде што сосема обратно се цени балансот помеѓу политичарите и навредите кои што се упатени до нив. Значи, нивото на прифатливост кај политичарите, согласно праксата на Европскиот суд, треба да биде многу повисоко. За жал, кај нас тоа не е така. Обратно, ние имаме ситуација каде што одредени предмети многу брзо се решаваат, имаме ситуација каде што кај одредени предмети се бараше на сам почеток вештачење, сега прашањето за вештачење е доведено во прашање. Значи, имаме една разноликост, и таа разноликост секако дека води до оценка на странските експерти и кај нас дека имаме селективна права. Ако добро ве разбрав, значи носителите на јавните функции поради самата функција мора да имаат поголем праг на истрпување на критика и не е така лесно да се посегаат по тужбите. Значи оваа пракса не е во пракса со меѓународните. Апсолутно. Добро сте ме разбрале. Прагот на толеранција кај политичарите треба да биде многу по-голем. Тие треба да се свесни дека која превземаат таква функција, дека ќе трпат критики, особено што демократијата бара представување на различни мислења. А некогаш, за да се отвори некоја дебата, за да се презентира некое мислење, може да доведе и до одредени претерувања во смисла на презентација, и Европскиот суд
за човекови права рекол дека дури и претерувањето во такви ситуации е дозволено, кога треба да се разгледува некое прашање од поголем интерес. Во Македонија ќе се сложите дека има многу такви прашања, меѓутоа, за жал, политичарите посегнуваат одма кон тужби и ете така се разрешуваат прашањата. Кога сме кај демократскиот капацитет на политичарите, за крај би ве замолил да искоментирате дали е во ред да се носат устални промени кога е опозицијата надвор од собранието? Мојот одговор е не. Значи, прво, демократијата предпоставува, да кажам, една размена на мисли. Демократијата бара опозициски реакции и сегашната најава, без да се разрешат прашањата, проблемите околу присуството на опозицијата во парламентот, по мене е неупатно да се третира. Јас еве обратно ќе поставам едно прашање. Зошто до сега овие прашања во врска со независноста на судството, во врска со непристрасноста, во врска со уставната тужба, никој пат не беа иницирани, никој пат не беа предмет на некаква дискусија или нешто да се третира како потреба.